Добро е што овие прашања од налик ја тебе војводо Тимене Сердаре завршија и ова беше еден еклатантен пример дека во оваа држава постојат два паралелни света или две паралелни реалности. Едната е оваа од десно, каде што све е розово, каде што државата оди напред, каде што сите работи се во ред, а другата реалност е таа што ја живее народот, која што е тешка, која што е мачна и реалност која што е обременета со долгови, со штрајкови, со мали плати и со висока инфлација. И јас ќе поставам три пратенички прашања од аспект на она кое што сите ги тангираат, тоа е економијата, и трите прашања ќе бидат поставени до премиерот, односно председателот на владата. Граѓаните на Република Македонија повторно ќе ги преживуваат истите слики од 90-тите години, зголемена инфлација, високи цени на основни прехранбени продукти, а ниски примања. Инфлацијата целосно го изеде стандардот на граѓаните, а власта не мрдна со прст за зголемување на куповната моќ на населението. Единствено што знае да прави оваа криминална власт составена од СДСМ и ДУ е плячкање на народот и распишување криминални тендери за физибилити студии кои што видовме во изминатиот период каде завршувале и како завршувале тие народни пари. Додека трае луксузот со парите на граѓаните, нема да видиме ниту еден капитален проект, бидејќи нема капитални инвестиции. Бруто домашниот производ на државата за почетокот на оваа година е на најниско ниво во регионот. Ние повторно ќе ја задолжуваме државата. Така да почнеме, затоа што економијата е област во оваа држава која што е целосно урнисана. Работата на тројца премиери, тројца министри за финансии, тројца вице-премиери за економски прашања е недоволна и поразувачка, а цената плаќаме сите. Власта ништо не работи гледано по сите параметри и оставени сме сами на себе и стопанството и граѓаните. За 3 години, периодот од 2020 до 2022, буџетската дупка е над 2,2 милијарди евра. Видовме дека за 2022 година буџетскиот дефицит ќе се зголеми за 200 милиони евра, тоа го кажа вице-премиерот задолжен за економски прашања. Додека бевте во опозиција, имавте хистерија дека Македонија се приближува кон грчкото сценарио, кога државата не беше ни 50% задолжена, а сега на 63,5 си молчите, додека за 3 години ја задолживте државата повеќе од колку ние за 11 години. И за тие 3 години граѓаните со милијардите евра кои што се задолжени не може да се сетат на ниту една закована шајка. Се задолжуваме нови 900 милиони евра од Меѓународниот монетарен фонд и плюс 100 милиони евра од Европската банка за обнова и развој. Пред извесен период министерот Фатмир Бесими се фалеше дека македонската економија е добро оценета од инвеститорите, дека никогаш не сме биле во подобра ситуација, за денеска да призна дека каматната стапка на еврообврзницата ќе не биде 5%, нешто за кое што се фалевте дека издале еврообврзница со историски најниска камата. Прашањето прво ми е: дали заемот од ММФ за вас е успех или дебакл? Второто прашање ќе се однесува на капиталните инвестиции. При носењето на буџетот од владата се фалевте дека првпат ќе го почитувате златното правило дека капиталните инвестиции ќе го надминеле буџетскиот дефицит. Одлична вест, но за оние кои што не разбираат како оваа влада располага или ги управува капацитетите за реализирање на капиталните инвестиции. За сите капитални инвестиции ова останува едновневна лага за ситни политички поени. За 2022 година во буџетот имавте амбициозен инвестициски план кој предвидуваше многу проекти, но ништо од тоа не е реализирано. Огромна е листата на капитални проекти кои властата вети дека ќе ги реализира во 2022 година, но вистината е сурова. Заклучно со 26 април владата реализирала само 100 милиони, односно 16%. Во време кога треба да бидат 30%, оваа влада 16% ги реализирала капиталните инвестиции. Прашањето би било за колку милиони евра ќе ги скратите капиталните инвестиции и од кои проекти ќе се откажете. Затоа што кога го носевме буџетот и кога разговаравме, вие бевте долго време и заменик министер за финансии, па потоа ве променија и министерот беше вклучен во дебатата, ни кажувавте дека кажуваме невистини, дека ги искривуваме фактите, но секоја искажана работа и секоја пласирана теза треба да го положи тестот на времето. Почитуван председател на владата на Република Македонија,
вашите тези на вашата влада, особено ние економските, не може да преживеат ни една недела, камоли неколку години, па можеме да видиме дека граѓаните на оваа држава во единственото соочување што им беше дадено на располагање локалните избори жестоко ве поразија. Доодиме на третото прашање кое што е особено важно за граѓани на Република Македонија. За платите и за јавниот сектор и за инфлацијата. Животот е се поскап, инфлацијата расте, народот е сиромашен, а парите губат вредност. Поскап е струјата, поскап е парното, поскап е храната, поскап е нафтата. Се носат брзоплети решенија и панични закони и мерки кои што потоа не само што не ги решаваат проблемите, туку генерираат дополнителни проблеми, па така да можеме да видиме дека и од приватниот сектор се жалат како ќе можат да допринесуваат во приходите на буџетот, а луѓето од јавната администрација секојдневно, повторувам, секојдневно излегуваат на штрајкови и во изминативе денови можевме да видиме зошто Европската комисија ве оценила со 0, повторувам, ве оценила со 0 за правата на работниците, затоа што вакви закани кон работниците не се забележани, па те нема да давале плата, како од дома да ги носат парите, па де се јавуваат по институции со имиња на работници кои што не смеат да излезат на штрајкови, и тоа се случува во континуитет. Но тука сакам да искористам приликата додека седите целата влада и да ви упатам една порака пред да го поставам моето трето пратеничко прашање, е дека народот веќе ве прочита и знае какви се вашите економски политики. Народот веќе е определен, ниту еден притисок нема да го промени неговото расположение на вашите катастрофални економски политики и катастрофалните рейтинзи. И затоа ние како одговорна партија денеска преку пресконференција ви подадовме рака да се одлучите и да ги прифатите помошта од нашите економски тимови кои што треба да помогнат во ваѓањето на ваквата страшна економска ситуација. Но она што јас го очекував уште пред да биде завршена пресконференцијата, вие одбивте понудата на председателот Христијан Мицкоски за датум за предвремени избори, затоа што бегате од тоа, затоа што сте сигурни дека на наредните избори заради вие вакви нормално вонници, блескави успеси ќе бидете жестоко декласирани. Прашањето ми е следно: дали и кога планирате покачување на платите во јавниот сектор и финансиска поддршка на компаниите во приватниот сектор за зголемување на платите и во тој сектор? Очекувам да ми одговорите, пак имаме можности да продебатираме. Благодарам.